Денешниот референдум во Дојран беше неизвестен до самиот крај. Како би го оценила текот на целиот референдум денес? Констатацијата ви е точна, значи референдум беше навистина тежок. А како би го оценил? Би го оценил како референдум на политички игри. Пред се, една политичка партија вршеше максимален притисок на граѓаните, значи не им остави да одлучат дали ќе излезат или не. Туку вршеше притисок во врска со тоа да нема излезност. И затоа цензусот беше навистина тенок. Неофицијалните податоци говорат дека се работи за само 25 гласа повеќе од потребните, оние од половина, од вкупното население кое што гласа тука во Дојран. На што најмногу се должи малата излезаност денес? Знаете, Дојран и општината и населените места во Дојран се специфични. Мала општина е тоа, секој се секого се знае. Периодот сега како што е референдумот е дискутабилен, летно време, знаете, Дојран туристичко место, сите се заузети, тоест со своите по своите бизниси, без разлика што е недела, денес Дојран беше полн. Значи тоа е првиот сегмент. Вториот сегмент на неизлезноста, тоест на тенкиот цензус е токму тоа што го кажав пред тоа. Значи една политичка партија врши страшен притисок на своите членови и на оние кои може да ги притиска да не излегуваат и да не се постигне цензус. Следен на листата локални референдуми во Македонија е референдумот во Валандова. Очекувате ли притисоци и таму? Таму ќе биде крешчендото на се. Значи, Евгелија не беше толку, Богданци не, Дојран. Видовме денесот имаше притисоци, а таму ќе биде страшно. Затоа јас мислам дека таму треба проблемот на рудникот Казандол и на останатите рудници да се дигне малце на повисоко ниво. Кога кажам тоа, мислам на републичко ниво, да се уклучат многу еколошки друштва, да се уклучат НВО организации, не само вие, цивил, како денес што бете присутни, многу повеќе, Хелсиншки да се уклучи, и тогаш јас мислам дека ќе нема никаков проблем, иако очекувам дека политиката и таму ќе го направи своето и ќе притискаат да го нема цензусот.